Почитувани, талогот на општеството Филипче, поради кој со години сме пиеле небезбедна вода, а тоа не ни било кажано нам, граѓаните на Гостивар, нема право да го морализира случајот. Со години Филипче и власта, предводена од СДС, добивала извештаи од државните институции за тоа дека водата во Гостивар не е безбедна за пиење, а тие го криеле и не превземале ниту една мерка за справување со проблемот. Овој проблем во Гостивар не е од денес, туку е од децениска негрижа на локалните власти. Филипче и СДС требаше сега, кога имаат градоначалник кој отворено го поддржаа во Гостивар, како и кадри кои предводат локални институции, да го решат проблемот со водата, а не да политизираат. Филипче, ДУИ и партијата на Таравари требаше веднаш да ја земат работата во свои раце, но затоа што се неспособни, владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, во рекорден рок обезбеди техничка вода за користење, а секојдневно граѓаните на Гостивар добиваат флаширана вода за пиење. Јавното обвинителство треба да го истражи молкот на Филипче и власта на СДС, која дозволила гостиварци да се трујат со години, а не да не знаат од што им се болестите. Талогот од СДС најмногу што може да направи е да се извинат и да донираат некој пакет вода за жителите. Но тоа не го очекуваме затоа што тие немаат ниту чест, ниту углед. Ви благодарам.